Дигитализацијата на енергетскиот сектор ќе стави крај на дилемите кај граѓаните, дали сметките за струја се реални или паушални. Од Регулаторната комисија за енергетика најавуваат воведување на паметни броила кои ќе можат да се следат преку мобилен телефон во реално време. Согласно новиот закон за енергетика, во наредниве 4 до 6 години, покрај постоечките 200.000 броила, сите останати броила во државата ќе бидат заменети со така наречени паметни броила и ќе ја регистрира потрошувачката на електрична енергија од 001 до првиот ден од месецот до 23:59 во последниот дел од месецот и ќе нема повеќе дилеми, апсолутно ќе се отчитува далечински и ќе се знае потрошувачката на секое домаќинство во тековниот месец. Ова ќе значи да тие ги следат и дури по мобилен телефон? Да. Регулаторната комисија за енергетика воведува и задолжително тестирање на отпорноста на компаниите на хакерски напади. Енергетските оператори во иднина ќе мораат да ги усогласат своите системи со новиот закон за безбедност на мрежни и информациски системи, што е клучен предуслов за стабилен и модерен енергетски систем кој ќе ги штити личните податоци и снабдувањето на потрошувачите.